Во општина Илинден повеќе години наназад се практикува буџетски форум, односно партиципативно учество на граѓаните во дефинирање на приоритетните проекти, а исто така и во дефинирање на буџетот за реализација за наредната година. Многу е значајно учеството на граѓаните, кои што ги даваат своите препораки за дефинирање на приоритетните проекти за реализација. Овие проекти би требало да придонесат во подобрување на условите и квалитетот за живеење во општината и многу се значајни од досегашното искуство и практична примена. Значајни се затоа што конкретно кажуваат граѓаните на што треба да се посвети внимание. Значи, потребите се реално поголеми од можностите кои што ги нуди буџетот, затоа е потребно да се дефинира по приоритет оние проекти и инвестиции кои што ќе придонесат директно за поголем број на граѓани во најбрзо време. Секако дека има проекти кои што не бараат многу средства, тие проекти ги дефинираме во рамките на реализација со помал број средства. Бидејќи генерално одредени проекти за да се реализираат се потребни значителен број на средства. Вторите се со помал број средства и одредени проекти бараат многу мали финансиски средства, со одредени активности значително придонесуваат во подобрување на квалитетот на животот. Затоа се покажа многу практична примена на сите овие проекти и активности што ги дефинираат граѓаните, бидејќи тие доаѓаат од сите населени места и дополнително во одредени делови од населените места, што значи дека може да ги добиеме најситните активности за реализација и на крајот да ги групираме во проекти кои што ќе ги реализираме. Ние во општината, со оглед на тоа дека буџетот е ограничен, наоѓаме и дополнителни можности и средства за финансирање. Тоа го правиме преку проекти кои што досега во овој период ги имаме подготвено во висина од 14 милиони евра и нив ги имаме дадено во финансиски институции, а исто така и во централните владини институции, односно во министерствата. Убеден сум дека со добра подготвеност и партиципативното учество на граѓаните во процесот на буџетирање, значително ќе ги подобриме условите за живеење во општина Илинден. Исто така и во делот на општинските локални зони, инвестициите придонесуваат за отворање на нови слободни работни места, за дополнително полнење на буџетот преку даноци и овој дел е поместен од тежиштето. Значи, веќе имаме сериозни и приходи, меѓутоа и придобивки за локалната заедница од локалните економски зони. Затоа оптимализацијата на потребите и можностите води кон еден прогресивен развој и континуиран развој на општината Илинден.